Сакам да си девојки, дечиња, добро во најјаката фамилија во Скопје, а и пошироко. Што се дешава денес? Денес сум у Џамбо и бев да купувам некои си мирливи стапчиња и сето тоа сакав да го снимам со мене. А јас се наоѓам у Џамбо и овие ги земав нешто многу ефтино. Што цена? 39 денари. Убави се и се да ми биде обезбедување дека влогам, има да ми избрка на клоци. Ама да се надеваме дека нема да се деси тоа во овој влог. Ама овие многу си ги сакам. Мирливи стапчиња. Си сакам, нешто многу ми ги фалеше дека се убави. А, извини, пријател. Пријател, ќе може да поминам? Изгледа да неќе. Да поминам, пријател, ти благодарам. Скопје не сме ли што сме? Еве ги стапчињата, еве го Џамбо. И сега идеме лагано, без никакви замаранци во нашиот живот. Можеме да си искочиме од Џамбо, откако ги купивме мирливи стапчиња. И доста замарам со миризливи стапчиња, време е да се одбивам. Ама намерно влегов у Џамбо и за да се стоплам и за да го купам ово чудо. Така се нешто дома испод 1500 техничко газ. Да, иначе сум у Џамбо. Зашто? За миризливи стапчиња. А отвори се за ме. Леле, јас дефинитивно се зајавав. Почни и да врне. А јас сум само по дуксер и по јакно. И ништо чудно сега да ме фане дожд. А зашто сум глуп? Е, требаше да идам од другата страна. Е, па треба, јеби га. Бидна веќе. А, ќе вратиме круг. Не, или, не, знаеш што? Низ гаражи ќе минеме. А што, низ гаражи ако поминеме, зашто да ме фане дожд? Логика, 6000. Така да, уште сум у Џамбо, не сум искочен. Ама, дефинитивно носот ќе ми биде патлиџан црвен. Пошто имам стапчиња со убави, ама може и тато дома да ми искочи од крток. Пошто му реков на тато да му стави храна на кучето, а колку му ставил он храна, мајки ми, не знам. Само знам дека иде газ. Така, иначе се наоѓам у гаражите на Џамбо, да. Ја. И, иначе, казна за неносење маска била 25 евра. Па 25 евра за него се малку, за некои се многу, да гледаме реално. Таа музика има у позадина, може ќе ми лупнат копирајт, не се знае. А може ќе биде успешно влогерско видео, да. И види ја мечката, брат, иде газ. Леле, а некој кога има ваква мечка, нека ми се јави. Ама не од Македонија. Леле, од Бугарија е. Бугарин си дозволил мечка, а нека му е. А баш ка е црна мечка. Леле, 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 леле. Се нека и даде газ и нека дрифта. Е, оваа е таа црната мечка. И зашто за да сврти круг? Логика, брат. Леле, ова има да врне, има да истура, брат. Само времево нека ме држи саглам да стасам до стан. Пошто би требало да стасам саглам у стан. Искочив од Џамбо. А што се шетам бе со овие, брат? Глуп. Сега, дали да минеме покрај трева или па покрај асфалт? Јас ќе гласам да идеме покрај трева. Пошто хоќемо мајко природу. Хоќемо мајко природу. Така да ние сега идемо дале. Пази, ќе го удава, ќе се лупнеш. Така, идеме сега без никакви замаранци на нашиот автобус и си одиме дома. Пошто не ми се чека 22-ка, ќе си фатам 45-ка. Колку им се паметен. Леле, леле, ајде бе, не врни уште малце. Тоест, врни, ама преврни, што се вика. Така, абе, дали идам пешки до железничка или да се чекам дека? Што мислите вие? Ја не знам, мајки ми. Според мене, јас ќе си идам сега. Добре, ќе ме згази некој очигледно. Ама пред зелено ми е каде. Леле, овие возачи колку се несеглам, значи. Мене ми е зелено, ја треба да минам, а не они. Ама тоа у Скопје на црно се мине. Сега џандари да го фатија дека овој на мене не ми отвара пат, абе брат, треба да го одерат од казна. Од душата треба да му ја отворат. Сега, се шалам, не е толку. Ама овие се најјаките стапчиња што можете да си ги замислите во вашиот живот. А, мразам дожд. Јас ќе идам до железничка, не ме интересира, гајле ми е. Нема, имало автобус, ја ќе си идам до железничка. Пошто имам подобро да го видам, поубав контент, така? Така е. Пошто не се знае што може да се деси во овој влог. Може да биде успешно видео, а можно и да фејлнеме. Така да, не го размислив многу ова видео, али ајде нека иде гас. Леле, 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 ветер ама има. Ова ти се вика корона. Креми, креми град, англиски очи на неа, сијаат мрак. Е, сега се гласа, дали да идам низ пешачки или па да минам преку улица. Ама не ми се минува така преку улица на трчање, пошто ондека гледам полиција и може комотно да ми изгорат. Од казна, мислам, не од ќотек. У Скопје никој не почитува закон, така ќе си поминам на црвено. Ја. Е, сега, пријател, треба да ги чекам колите што се од таа лента. И ова као чешала, иде гас. Па да пазам мини морско да не ме лупна. Добро, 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 ајде, гас, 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 гас. Е, така. Сега ќе идеме на железничка, да си го чекаме нашиот бус, идеме у стан. А раце ми се камен, пошто малце дожд, малце снег, малце све има, брат. А што уште се шетам со мирливичи, со овие стапчиња во рака. Леле, ја пропаднат сум, жими се. Уф. А иначе среќни празници, од кога не сум влогал вака наоче, значи, се дома снимам видео у стан. А вака да сум искочил, ќе било боле, пошто малце да се социјализирам. Така, така, и да, иначе патикиве на врвкиве, треба да ги џитнам у контејнер, брат. Пошто за ништо не ги бива. Се што ги купувам од Бит Пазар ми се кине. Така да, кој да иде со мене на Бит Пазар, поздрав за сите што се од Бит Пазар. Та, јас сега моментално ќе скринам по ова патчево. Ај, ај, доста сум забавен, ќе си поминам налево, налево. На зелено, да? А иначе, ете железничка, значи, о, Џамбо до железничка. Ево ти сега спортски живот, бе, без цигара и без ништо. А? О, не, раката ме боли. Ама си го скршив триподот. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Ама гласот ми е за никаде. Се што можам да земам? Ај, извади маската. Веќе нема да полудувам, а се сум створил бато сам. Рано е да се каже ба. Не, значи, не ти иде нешто добро живота денес, Кико. Слушаш сирени, па не рафали. Празниме флаши која сме, не. Сум го заборавил цел текст на песната. Али, јас си, па што има везе? Леле, се во микрофонот, кој знае колку дудува ветер, 100% сум сигурен. Да, иначе стасавме на железничка. Па јас се треба да фатам 45-ка, 65-ка, било кој за до Стајковци. Така, ајде, нека боне и ово чудо и нека ми се мавне од патот. Значи, у Скопје или на зелено ќе минеш, или на црвено, трета опција немаш. Или пак ќе ти изгори џандарот казна и трета опција немаш. Леле, леле. Е, ова ти е од што толку седам на телефон, бра. Сега да пазам на макс сега со телефон, пошто никој не е чесен у денешно време, сите прелево работат. Еде, ветеров. А само што се чешлав, само што се бањав, и пак косата ми е урнебес. А зошто косата ми е урнебес? Пошто заборавив да ја исчешлам и заборавив све. Леле, ама сум јас забавен, значи, а требаше да ставам. Да. Така ги го таа за избање, ти одма фукни се надвор. И после кога ќе рече полека, повторно мајка ми. Та, ај, момци, девојки, тоа беше тоа за овој видео. Ако си, па е, не, 45 ќе добивав. Ако си еше овој видео, ставете лајк, ставете сабскрајб. На мене ми дојде автобусот. Јас морам да одам, да. А до следно видео. Peace. Бррр. Ветерот да си фатам 45 пред да ми кидне.